Почитувани гледачи, вие ја гледате рубриката «Нашите градини», а денешни наши домакини се господинот Вахид и Снежана Смајлович од Скопје. Господине Вахид, имате прекрасна градина на отприлика околу 200 квадрати. Што можете да ни кажете од кога датира оваа градина? Па оваа градина датира од 95-та година, кога направихме изградба до самата барака и тогаш решихме да направиме една жива ограда, која во почеток не беше вака убава, али со текот на време си здобив со искуство и чисто рачно ја работам и овие фигурички што се направени. На вистина, оградата е прекрасна. Имаме ограда во англиски стил, буквално е, што би се рекле, по наше скопски, ошишана до секој милиметар, гледаме, има прави геометриски форми, многу е симетрична од сите страни, така да, ја мислам дека вие би можели да учествувате на некој надпревар за шишање на вакви градини, дури би можеле да направите и некој лавиринт, како во големите англиски градини. Со каков алат ја одржувате? Чисто рачна ножичка, али малце поквалитетна, и сам си ја оштрам, си ја дотерувам и ако нема шуба вала, то оваква убавина не може да се направи сигурно. Така. Во самата оваа градина гледаме дека има повеќе растенија, значи. Што можете да ни кажете, например, за прекрасните буксуси, кажано шимшири, колку се тие стари? Па, и они се негде околу 12 години. Има многу работа и околу нив, барат нежно шишање, барат очувување и внимавање. Малце една грешка да се направи, тие ќе се исушат, ќе се расипат, нема да имат ваков убав облик, али многу, многу се прекрасни и барат нега сигурно. Овдека е вложено многу труда, али сега за сега сум задоволен од изгледот. Како ексклузивитет, гледам дека имате и една палма, што знаеме дека кај нас зимите се доста ладни. И можете ли нешто да ни кажете повеќе околу палмата? Палмата е со средна големина. Како ја сочувувате палмата и колку време е стара и општо да ни кажете за палмата? Палмата е многу интересна и ми се смеат дори комшиите кои ќе ме видат со шума од пченка ја носам зимно време и многу ја сакам да ја заштитам од тим. Од сега почна во задно време многу големи ладноти и јас мора да ја цела ќе ја обвипкам со пченка и та е заштитена, не може мразот и да падне снег ќе ја заштити палмата и на пролет па ќе ја отворам и таа ќе си расти. Како што гледате, многу е убава. Колку е стара? Па, некаде 7-8 години е веќе стара. И не е стара. Освен на палмата, видовме многу интересно во дрва, значи во трупци, издлабени и направени жардинерички, кои се исто така рачно правени. Што ќе ни кажете повеќе за нив? Е, тука повеќе заслуга има мојата сопруга, која кога ги сече дрвцата, забележа дека има многу цели шупликави дрвца и почна да ми ги земам. Не бев баш расположен, ама она си зема и си направи прекрасни со цвечиња, околу цвечиња. Незина е работа и заслуга за ова цела убавина што ја гледате, али тревата, жива ограда и сите други работи, фонд овие шимширчиња, палмата и други работи се моја работа. Тоа дека ова друга обавина што ќе гледате, мали, ниски ружички, па големи ружи, разни гладиоли, разни прекрасни цвечиња што на вистина, да ви кажувам сега, имиња не е толку многу битна, али ово да се има, треба голем труд и да се сака и да се знае, да се разбира работа. Имате некои нови дрвца посадени, кои се уште мали, што врсти се тоа? Имаме една јапонска мушмула, што е многу
dobra za zdravlje i treba da se koristi, ali da vidim je da li će uspijeme ubavo rasne sega za sega i aronija nasadiv. Aronijata znajme da je sve popularna, se da, koristi. Da, se koristi za zdravstvenu celi, a i grozenci imamo jedno pozadin ubavo. Tak, grozje to je za merak. Za merak je grozje to i da se nadevame da će go koristime. Така, така. Значи се напивме многу убаво вино, да, да. Прекрасно вино кое е направено од вашите раце. Да. Морам и тоа да го кажам. Исто така имате прекрасна фонтана, не многу голема, но со се гледа дека има многу убави камења на неја. Што ќе кажете за фонтаната? За фонтаната да ви речам, таа е цела историја со мојот пријател Алојз. Сме вложиле голем труд со женами, секој камче има носен, го носевме посебно од кањон од матка и едно два месеци полека со господин Алојз сме се потруделе, али на вистина ноќе ова фонтана да може да збори разни јазици и разни убавини, колко карти имаме разиграно покрај ова фонтана и такви убавини, и мислам дека треба секој да проба да направи нешто у дворот, да му биде и така, да се... Така, и пред се нашата емисија Garden Club Градини е емисија за разубавување на урбаните простори. Значи, секоја убава градина е една култура за Македонија, една убавина. За тоа да се види дека и ние во нашата убава државичка знаеме да ги одржуваме нашите градини, знаеме да си направиме убав простор каде што ќе уживаме нели со нашите пријатели, најблиски, комши и другари, како што кажавте, на некогаш на карти, на добро вино, со добра забава. Едноставно градината како градина е нешто што е фактички втор дом. Почитувани гледачи, нашата екипа од Garden Club Градини се потруди, значи на сите наши учесници во наградната игра за најубава градина, да подели вакви маички со нашето лого од нашата емисија. Еве ова за господинот Вакит, како учесник во нашиот конкурс за најубава градина. Се надевам дека ќе гледате нашата емисија, ќе ги пријавите вашите градини каде што ќе дојдеме да ги снимиме, а од идната емисија ќе видите што нашите спонзори ќе додават за најубавите градини. Навистина има богати награди и се надевам дека ова наша веќе традиционална игра што ја одржуваме, значи веќе втора година, традиционален натпревар за избор на најубава градина, ќе продолжи и понатаму. Затоа пријавете ги вашите градини на следните телефони. Гледај Garden Club за доброто на твојата градина.